Супер талентираниот напаѓач на Косовска Митровица, Салим Арифи, продолжува да го привлекува вниманието на фудбалската јавност со своите одлични настапи и неверојатна ефикасност. Младиот напаѓач, кој потекнува од Прилеп, во сезоната 2025-2026 постигна 23 голи, запиша седум асистенции во дресот на Митровица. Овие бројки добиваат уште поголема тежина ако се земе предвид фактот дека Арифи не беше стартер на сите натпревари во текот на сезоната. Посебно ќе остане запаметен неговиот настап во големото дерби меѓу Митровица и директниот конкурент Влазнија. При резултат 0:0, Арифи влезе во игра во 70-та минута и уште при првата сериозна можност го реши натпреварот, постигнувајќи гол со кој се покажа како клучен за пласман на Митровица во Првата лига на Косово. Со само 19 години, Арифи се етаблираше како еден од најдобрите и најефикасните млади стрелци во лигата, а интересот за неговите услуги постојано расте. За него интерес покажуваат клубови од регионот, но и од екипи од странство. Додека неговата пазарна вредност е во постојан пораст. Митровица на време го препозна неговиот огромен потенцијал. Во Косово веќе го споредуваат со познатиот голгетер Мирлин Даку, а прекорот новиот Мирлин Даку доволно говори за очекувањата кои се поврзуваат со него. Пред заминувањето во Косово, Арифи беше дел од младинските категории на Погодот Прилеп, каде постигна повеќе од 100 погодоци во сите младински конкуренции. Уште од тогаш најави дека поседува голем напаѓачки потенцијал. Одличните партии не останаа незабележени ниту од селекторите на националните селекции. Арифи доби повик во репрезентацијата на Македонија до 20 години, кој утре го има собирот пред претстојниот меѓународен натпревар против Соединетите Американски Држави. Средбата ќе се одигра во Петрич, Бугарија, а за младиот напаѓач тоа ќе биде уште една можност да го покаже својот квалитет и во националниот дрес. Со висина од 193 сантиметри, одлична реализација и чувство за гол, Салим Арифи е едно од најинтересните млади напаѓачки имиња кои Македонија ги има во моментот, а неговиот развој внимателно го следат и клубови надвор од регионот.